А зошто може и Кичево да биде поинакво, денес ќе разговарам со мојот соговорник, магистер Јован Наумовски, познат ликовен уметник од нашиот град, а имаме и еден друг повод, тоа ќе биде неговата изложба која што ќе се одржи оваа недела во среда, станува збор за изложбата Метаморфози на Просторноста 2. И јас токму разговорот ќе го започнам со таа најава за ова изложба на магистар Јован Наумовски и да кажам дека се наоѓаме во просториите на изложбениот салон на Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево, а ова утро магистар Јован Наумовски го најдовме тука во една утринска работна атмосфера, тој на големо се подготвува за оваа негова изложба. Магистр Наумовски, добро утро и прво ти благодарам што одвои твоето драгоцено време, бидејќи знам дека е, веќе си при крај со твоите подготовки за твојата изложба, да ти честитам за оваа твоја нова изложба и еве може на почеток е, збор 2 нешто повеќе околу оваа твоја изложба што реков меќе се одржи во среда. Добро утро. Оваа изложба всушност е продолжение на мојот магистерски труд од областа на скулптурата Метаморфози на просторноста. Овде насловот е Метаморфози на просторноста 2. Значи едно продолжување на самата материја. Гледа сигурно нашите гледачи може да забележат кои форми и кои дела ќе ќе бидат изложени на твојата изложба. Да ги подсетиме еве нашите гледачи и сите оние што не знаат да ги поканиме во колку часот ќе ќе биде изложбата и дали можеби ќе најавиш и некои изненадувања или можеби некои твои гости на таа изложба. А изложбата ќе биде во среда во 20 часот во галеријата на центарот за култура Кочо Рацин во Кичево, а иначе формите кои ги изработувам што се гледаат во позадината на галеријата се чиста геометризација на видоизменувањето на просторност, односно метаморфозите на просторност. Денес нашата тема е едно поинакво кичево. Изминатите 12 месеци почитувани гледачи, кичевчани има несекојдневна можност да уживаат во многу културни и можам да речам на вистина извонредни уметнички дела кои што беа представени во 12 епизоди на втората сезона од проектот наречен културно уметнички реформи едно поинакво кичево. Тој виновник можам да речам за та за тој э, извонреден културен проект е токму магистер Јован Наумовски. Господине Наумовски, 12 месеци помина значи 12 месеци полни со културни збиднувања овде во Кичево, да направиме една рекапитулација што точно се случуваше овие 12 изминати месеци, како вие го погледнавте тоа Кичево и зошто баш го нарековте едно поинакво Кичево? Зборот едно поинакво Кичево, односно проектот го доби работниот наслов за едно поинакво Кичево, ради тоа што во изминатиот период во Кичево, значи правиме муавет пред 2013 година, беа многу малку застапени некои културни области, односно метнички области. Например, ликовните изложби беа многу редки, проекција на арт филмови беа да се видат. Но со разговор со директорката Валентина Вељановска, направивме на муавет да изработаме еден проект. Првиот проект беше изработен е, 2013. 11. октомври. 11. октомври го зедов како датум, како револуционерен датум, да почнеме нешто поинако да движиме во културните насоки во градот. Првата сезона беа застапени најмногу ликовните изложби. Во а, ова галериски простор продефилира 16 автори со 12 а 12 изложби. Беа презентирани а, слики, а, графики, скулптури. А исто така а, во тој проект беше сработена една драма мислам дека бевте и вие гости на таа драма, Хамлет од Долно Гаштани, која ми беше моја првенче како режисер, и од тогаш некако се насочи за да го работам и, односно да ја работам и таа проблематика. Драмата помина феноменално. И направив една пауза да чинам дека се околу 6 месеци меѓу првата и втората сезона. Првата сезона само се стоеше на словот културно-метнички реформи. Сезона 1 и на авторите кои из целата манифестација беше направена исто ревијална изложба, првата ревијална изложба, 2013. само не го помнам датумот. Исто беа доделени благодарници од страна на Центарот за култура Кочо Рацин, односно страна на директорката Валентина Вања Вељановска, па направивме една пауза, малку абсорбција на што, како, доди да понатака, па во новата сезона едно поинакво киче во метнавне, промоција на книга, промоција на фотографијата, промоција на млади режисери со нивни проекти, односно со еден игран филм Обожение, промоција на ликов, ликовната сцена и многу други работи. И пред една недела ја завршивме и втората ревиална изложба, беа доделени благодарници исто така од Центарот за култура од страна на директорката, продефилира околу 63 учесници, се реализираше една детска драма. Благо... Голема се вака јавно до господинот Трајче Кацаров, драматург од Штипскиот Штипскиот театар, што ми помогна, ми даде еден негов текст да обработиме на детска драма, многу интересна драмичка. Тодио над 60 uh, учесници значи имавме во оваа втора сезона на едно поинакво кичево. На вистина и ние како медиум бевме присутни речиси на на сите тие културни збиднувања и на вистина можам да кажам дека имаше и огромен интерес од кичевчани за посета на овие културни збиднувања.